Михаил Корубин не е ново име за американските љубители на уметноста, но поставката насловена „Поглед“ е прва самостојна изложба на македонскиот уметник во САД. Проминентната локација на галеријата МЦ на Менхетен допринесе за посетеност на изложбата, која со зборови на авторот дава можност за целосно уживање во неговата бескрајна приказна, светлост, раце, очи и ликови, кои личат на секого и на никого. За мене ова е еден чекор подлабоко во уметничкиот свет, свет кој што се отвара постојано пред вас на еден сосем поинаков начин. Чувството на кој ќе дојде и како ќе ја прифати вашата уметност е секако возбудливо, но пред се јас сум задоволен што дојдов со дела кои навистина се пронаоѓам и задоволството ми е огромно да ги споделам со светот. А тие дела се 15 слики од голем формат, на кои Корубин работел во масло и акрилик на платно во последните две години. Изборот на сликите не е случаен, вели Корубин. Нацртот од галеријата МЦ го знаев уште пред да дојдам во Њу Йорк, така што веќе имав целосна замисла за тоа како би стоеле делата во просторот. Сликите ги закачивме во по еден здив и легнаа онака како баш што замислував. Отворањето минало во прекрасна атмосфера, вели тој, и на негово изненадување дошла публика во поголем број од очекуваното. Дојде многу публика која, се надевам, и размени погледи со сликите. Михаел Корубин е признато име во светот на уметноста, но изложбата во Њу Йорк е големо достигнување за секој уметник, затоа што градот е репер на светската уметничка сцена. Оттука потекнуваат многу културни движења, кои што потоа се прошириле низ светот, меѓу нив и познатата Њујоршка школа во сликарството. Целта на изложбата беше да се запознаат луѓето со делата преку еден сосема поинаков начин, да може да ги доживеат делата во една интимна и лична атмосфера. Енергијата да се видат делата во живо е сосема поинаква од онаа преку социјални медиуми, каталози и други промотивни канали. Корубин е редовно присутен во најголемите социјални медиуми и меѓународни публикации за уметност.